Утре се игра реванш над преварот од осмина финалето во Купот на Македонија помеѓу Шкупи и Брегалница. По првите 90 минути одиграни во Кочани, Брегалница има солидна предност од 2:0 со головите на капитенот Здравков и младиот Михаилов. Екипата на Шкупи ќе се обиде уште од самиот старт на преварот да ја анулира предноста на Штипени, но таборот на Брегалница најави офанзивна игра и голема борбеност. Средбата ќе започне во 14:30, а во истиот термин ќе се одиграат уште 7 средби.